Одиме сега со интервјуто со Владимир Трајковски, председателот на Македонското научно здружение за аутисти, каде што од ова интервју што го подготви колешката Галена Николовска, ќе имате можност да слушнете за декларацијата за правата на лицата со аутизам и секако за тоа каква е вклученоста на лицата со аутизам во нашето општество. Веднаш потоа одиме со реклами. Господине Трајковски, вие како председател на Македонското научно здружение за аутизам, што, каков е вашиот став во однос на декларацијата за правата на лицата со аутизам? Наша среќа како професионалци, а уште повеќе за среќа на лицата со аутизам и воопшто на лицата со инвалидност, на 5. декември 2011 година, Собранието на Република Македонија ја ратификува декларацијата на лицата со инвалидност воопшто, во која што категорија спаѓаат нели и децата и лицата со аутизам. Ова е еден позитивен чекор импулс на новата влада и на собранието. За жал, периодот е мошне кус, изминат само 1,5 месец и нормално дека никој не би можел да очекува толку брзо резултати, но јас сум малку оптимист дека во наредниот период би требало лицата со аутизам и воопшто лицата со инвалидност да видат некакви благодети од оваа ратификација. Мора да се почне да се води поголема грижа и да се спроведуваат правата на лицата со аутизам, право на едукација, право на здравствена заштита, право на вработување и сите останати права кои што произлегуваат од нели она декларација која што донесена уште 1996 во Европскиот парламент, тоа е посебна декларација за лицата со аутизам која што ние ја преточивме, ја преведовме во една наша брошура, тоа е под наслов правата на лицата со аутизам во Република Македонија. Можам да забележам дека Република Хрватска, бидејќи таму имам најмногу искуства, минимум 10 години пред нас во однос на лицата со аутизам. Таму постојат и центри за детекција, рана диагностика, третман на и рехабилитација на оваа популација на ранливи граѓани. Така што мислам дека има, секако има вработено, точната статистика не верувам дека имаат ни хрватите, но сигурен сум дека возрастни лица со аутизам се разбира оној полесен степен, бидејќи има и потешка категорија. Аутизмот има лесна форма, среднотешка и потешка. Оние полесните случаи, тоа како па и среднотешките можат да се најдат во некоја компанија да работат одредена работа. За жал, кај нас ќе повторам уште еднаш, нашата студија даде поразителни ефекти, иако законот за вработување на лица со инвалидност е доста поволен и може би еден од најдобрите европски закони, за жал, доста од работодавачите кај нас или го злоупотребуваат, или не го применуваат овој закон како што треба и едноставно или се плашат од овие лица, а ќе напоменам дека лицата со аутизам не се опасни. Не се опасни за останатите вработени, можат да завршат доста работи, се разбира во рамките на нивните интелектуални можности. Доколку имаат сочувана интелигенција, речи си сите задачи можат, како и редовната, општата популација. Значи, аутизмот е едно нарушување кое што се јавува најчесто, мислам дека во првите 6 месеци од раѓањето на детето, односно на 2 до 3 годишна возраст. Можеби токму затоа поголем акцент се става, значи во сите проекти на родителите на деца со аутизам. Меѓутоа, што се случува со овие деца кога ќе пораснат? Е, сега проблемот доаѓа нели веќе од средните училишта, бидејќи таму немаме ниту обучен кадар по средните училишта, така што тука веќе се губи трагот. Односно, сами се снаоѓаат адолесцентите и децата во пубертет кои што се, кога ќе дојдат 15-16 години. А тука, секако во Запад, многу може им помагаат, бидејќи посетуваат и средни училишта, поратамо одат на специјални обуки, да се обучат за одреден вид на занает или работа, значи добиваат одредена професионална ориентација и работна окупација. Овие деца и веќе возрастни кои ќе дојдат лица се способени за многу работи. Порано се мислело дека можат само оние автоматски работи на лента во фабрика да ги завршуваат, но
денеска таа лепеза на работни активности се зголемува, така што може да се сретнат на разноразни задачи, особено програмерски, има доста од децата со аутизам се способни за работа на компјутери, може да им се дадат некакви такви задачи на работа на компјутер. Понатаму чукање исто така на компјутер, на машини, работа во фабрика и тоа како може да ја завршат. Единствено би имале може би проблем во на келнерските работи, тука би, иако децата на пример со Даун синдром, можеме често да ги видиме, јас тој пример сум го видел во Германија и Холандија, како ме служат возрастни по 16, 17, 18 години деца, младенци со Даун синдром. Тука децата со аутизам би имале проблем во однос на таа комуникација. Исто така околу лингвистиката, тие работи не би можеле да ги завршуваат, но, како што кажав, има доста голема лепеза на задачи, ако се оспособат за тоа, се разбира со добро средно образование.